Во четврток, Лозово ќе биде домаќин на регионален базар кој се организира во рамките на едукативниот настан „Секој слушна за Еразмус Плус“. Значи, Националната агенција за европски образовни програми и мобилност во соработка со Општина Лозово и Организација на жени на Лозово организира настан насловен „Секој слушна за Еразмус Плус“, кој ќе се одржи во Општина Лозово в четврток, на 18 јуни, со почеток во 11 часот. Оваа иницијатива на Националната агенција претставува практичен спој на европските образовни вредности и на локалниот економски и културен потенцијал, како и можност за вмрежување меѓу учесниците на настанот. Што сѐ предвидува регионалниот базар? На настанот се поканети невладини организации од стручниот сектор, како и занаетчии, институции кои се занимаваат со стручно образование од Лозово, но и од околните општини Штип, Свети Николе, Велес и Градско. Целта е на учесниците на настанот да им се доближат можностите за користење на фондовите од Еразмус Плус програмата, од начин на аплицирање да им објасниме, до полезности кои се од мобилностите во областа на стручното образование и секако запознавање, дружење и вмрежување помеѓу локалните чинители. Настанот содржи два дела. Што сѐ ќе биде презентирано? Значи, настанот содржи два дела. По првиот информативен официјален дел од програмата, кој ќе вклучи презентација на добри практики, односно на успешни приказни, ќе следува неформален дел, односно регионален базар на занаетчии, претставен преку бројни живописни штандови. Очекуваме амбиентот да биде интерактивен, ќе се презентираат рачно изработени производи, ракотворби, накит, ќе се дегустираат традиционални специјалитети, пијалаци и локални производи од овчеполието, ќе бидат претставени и народни носи, мед и целото богатство на локалното културно наследство од регионот. Настанот е во организација на Националната агенција за европски образовни програми и мобилност во соработка со Општина Лозово и Организацијата на жени Лозово. Со обраќање на Ана Михајлов, директорка на Националната агенција за европски образовни програми и мобилност, и Бошко Цветковски, градоначалник на Општина Лозово, во присуство на претставници од делегацијата на Европската Унија.